Војната полиција во склоп на армијата на Македонија го слави 29 октомври како ден на единицата. Единицата своите корени ги влече од далечната 1878 година, кога во текот на македонско-кресноското востание е издадена првата писмена наредба подпишан и печатирана од страна на началникот на штабот на востанието Димитар Поп Георгиев Беровски за формирање на воено-полициски началство. Токму затоа, 29 октомври е земен како ден на батальонот на воената полиција. Јас сум поручник Бојан Богоевски. Воената академија заврши во 2017 година и од тогаш сум член на батальонот на воена полиција. Овој ден, 29 октомври, е битен за нас, затоа што влече малце историски корени, односно на 29 октомври 1878 година, под команда на началникот на штаб Димитар Поп Ѓорѓиев Беровски, е издадена наредба за формирање на први воено-полициски началства и кои имале за задача да ја контролира тогашната ослободена територија на Република Македонија. Војната полиција денес има своја мисија и задачи, кои припадниците треба да ги исполнуваат, а во најголем дел, истите се насочени кон обезбедување на најважните објекти и личности од значење, како за армијата, така и за Македонија. Меѓу другото, војната полиција е задолжена и за одржување дисциплина во касарните ширум Македонија. Мисијата на војна полиција е најпрво извршување на воено-полициски задачи, обезбедување на витални објекти од значење за армијата, меѓу кои е и државните авторитети, меѓу кои е Врховниот командант, обезбедување на високи војни раководители кои доаѓаат во посета на Министерството за одбрана, регулирање и контрола на воениот сообраќај, како и за редот и дисциплината во касарните. Денешниот состав и облик на функционирање на војната полиција датира од самите почетоци на АРМ, тоест од 1992 година. А војната полиција, потребниот број припадници нова единица во период од 1992 до 2001 година, ги добивал по пат на регрутација. За да од 2001 година, с указ на Врховниот командант, се создаде професионален одсек, комбиниран начин на приклучување припадници во батальонот на војната полиција, кој важил се до 2006 година, кога се преминува кон целосна професионализација. Војната полиција е формирана 1992 година и е врсник на армијата на Република Македонија. За прв пат започнува со регрутен состав од цивилството на младите луѓе, се до 2001 година. 2001 година, с указ на Врховниот командант, се професионализира батальонот на војна полиција, каде со новата структура, дел од војната полиција, има и професионален состав. Се до 2006 година има мешан состав помеѓу редовен состав и професионален. Во 2006 година започнува со нова структура, с указ на Врховниот командант, целосна професионализација на војната полиција. Така, во текот на годините, согласно НАТО условите и прилагодување на НАТО потребите, војната полиција се преструктурира и се до денес ги извршува сите потребни задачи од доменот на војна полиција, како во земјата, така и во учество на повеќе вежби и мисии во странство. Самата професионализација бара и поголеми критериуми за припадност во овој батальон, како и редовни проверки за потврдување на истите. Така, припадниците на батальонот на воена полиција се избираат по пат на конкурс во рамките на армијата, каде пријавените кандидати треба да поминат низ низа испитувања и тестови пред да станат членови на батальонот. Откако пак ќе станат членови, подлежат на периодични прегледи и испитување со цел да останат во потребната готовност која оваа единица ја бара од нив. Биде член на воената полиција од друга единица, секој припадник на армијата има можност да си ја проба среќата. Така да еднаш годишно припадници на воената полиција ги промовираат условите за да се биде член на воената полиција на сите единици на армијата. Од кога ќе се направи таа селекција на луѓе кои се пријавиле доброволно, се врши селекција на полигонот Кривло, каде што се извршува специјална војно-полициска обука. По завршување на специјална војната полициска обука, се врши безбедносна проверка дали тој припадник е достоен да биде член на оваа единица. Од кога сето тоа ќе се реализира, се прави бодување согласно неговите постигнати резултати. Од кога ќе се направи целата оваа регрутација, се известуваат припадниците и може да бидат дел од воената полиција. Согласно условите кои ги бара воената полиција, секој припадник мора да биде психофизички спремен. Така да секој ден во текот на денот, освен физичкото образование кое трае
2 часа индивидуално и колективно. Дел од обуката е специјалистичка и вежбите кои се изведуваат се специјални и тоа ни озголемува физичкиот дух и морал за потребите на единицата. Годишно Војната полиција има редовни физички проверки кои со посебни услови бодовите за освојување на потребната оценка што е минимална се големи, така да секој припадник мора да биде физички подготвен за да биде член на оваа единица. Војната полиција бара максимална спремност, а обуките се навистина тешки. Далида Бакич е доказ за тоа дека и припадниците на понежниот пол може да се носат со истите предизвици. И како што самата вели, во армијата, а посебно во Војната полиција, нема машко или женско, туку подготвеност да се одговори на предизвиците и задачите. Во Војна полиција сум од 2007, 15 години, како работам во батальонот на Војна полиција и ми е чест и задоволство што сум уште во батальонот. Како припадник жена во батальонот, јас, например, сум мајка на 3 деца, со сите обврски и обврските на работа ги извршуваме и сите задачи рамо до рамо со мажите, затоа што нема мажи, жени или далида овој, сите сме војник. И сите задачи, сите што ни се овакво ги завршуваме заедно, исто. За да бидеш жена војник не е ништо тешко, треба првин да си психичко-физички подготвен, тоа е најбитното, и да имаш желба да си ја работиш работата, останатите задачи се све полесни и полесни. Војната полиција постојано работи на усовршување во извршувањето на активностите и представува неделив дел од функционирањето на армијата од самите почетоци до денес. Во пресрет на денот на батальонот, поручник Бојан Богоевски, наредник Драган Јаневски и разводник Далида Бакич им го честитаа денот на сите сегашни и поранешни членови на батальонот на Воена полиција. Прилика сакам да искористам да им го честитам денот на сите мои колеги и поранешни припадници на Воена полиција. Нека ни е чести денот. И да искористам оваа прилика да им го честитам денот на Воената полиција на сите припадници сегашни и поранешни. Нека е чести денот. Оваа прилика би сакала да им честитам на батальонот на Воена полиција ден на единицата и да ги поздравам сите жени од нежниот пол на батальонот и останатите во арама. Чести 29 октомври, денот на батальонот на Воената полиција.